Спортски терени на гимназијата Добри Даскалов. Е, на овие спортски терени, драги мои, еден куп карабарички спортисти ги почнаа своите кариери. Голем број на спортисти токму на овие терени се афирмираа, прво како ученици во гимназијата, второ преку оние фамозни класни првенства. Јас не верувам од по младиве генерации дека се сеќаваат на тие класни првенства. Овдека беше претесно. Претесно кога се играше класно првенство во фудбал или во кошарка, повеќе луѓе имаше овде отколку на било кој надпревари на стадионот или во спортската сала. Овдека почна, па што знам. Го слушате можеби баскетот во позадина. Овдека почна Врбица Стефанов, овде почна Тодор Гечевски, овде почна човекот кој што ми влезе во кадар и ќе ни биде денеска гостин, Горан Савардијев, популарниот Шуш, карадаречкиот Чема. Шуш беше Скопско, така? Да, тоа е Скопско. Како прво, добар ден на сите гледачи на Спортодром. Шуш е Скопско, Чема е Кавдаречко, Горан по дома. Тоа не место така ти вика? Да, редко и по дома. Горан, овде почна? Нови трени? По овде почнав, да, тоа се моите први чекори, али реално не на овој терен, туку на овој терен сите играв на фудбал. Јас сум роден под црквата тука 15 метра, така да овде бевме од сабајле до вечер. Првиот филтер, ако не го поминеш овде, не поминуваш нигде во спортот, така да тоа беше како едно непишано правило. Сакаш да ми кажеш дека спортската кариера почна како фудбалер? Да, да, спортска кариера како фудбалер. Јас тренирав и фудбал. Може на да која кажам, позиција? Бев нападач. Бев еден од подобрите фудбалери, но во тоа време се, не знам, мојата фамилија е по музиката и одав и на музичко. Свирев хармоника во тоа време и некако ми се поклопи. Она е хармоника дугметара, да, или? Не, не дугметара. Тоа у Србија. И се поклопи да не можам во исто време да одам и на музичко, и на фудбал, и на кошарка. И некое решение одлучивме, мислам одлучив јас, да одам само на кошарка и на музичко. Музичкото го запоставивме малку, но... Ги памтиш и класните првенства овде на овие терени во гимназијата? Како не, како не. Тука се одигра и се игра најдобрите утакмици од класните првенства, баш на овој терен кошаркарски, но тоа беше, се играше и на основните класните првенства. Да, финалниот превер се игра овде. Се игра сите најдобри надпревари овде, пак ќе кажам, тоа беше празник за спортот, поготово за нас младите, бидејќи доаѓаат тренери од сите спортови, од кошарка, од фудбал, од ракомет. Да, и они као еден вид на скаутизи. Кој беа тогаш? Од овие тренери? Димитар Пецов беше он секако во гимназијата професор и во кошарката. Беше Најчо Тотов, Бог да го просте, од тоа време во фудбалот, Трајко Ваков. Тој ли тоа беше прв тренер по фудбал? Тој беше прв тренер по фудбал. Никола Глигоров беше, знам, он на долго време правил муабет да дојдам да бранам. Имаше еден турнир тука, Бранев. Случајно, добро, може и не случајно, али да дојдиш да браниш, не, ја кошарк, ќе бидам кошаркар. Чек, зај, играеш шпиц во фудбал, па наареш, ај би голман. Со постарите мора да браниш, не можеш одма да фаниш место да играеш. Редот беше таков. И првиот клуб? И првиот клуб ми беше Тиквеш. Кошаркарски? Да, кошаркарски, тоа испадна случајно. На колку години? Па ја почнав многу млад, од 15 години да играм и да тренирам во првиот тим. Тоа беше овде беше Сашко Атанасов тренер и Благоја Печалов. Како многу мал... Е, полека се скриваме да се сте портокалова фаза да не фане. Бев талентиран за секој спорт. Тоа морам да го кажам. Ни одеше секој спорт, што би се рекло. Но некако кошарката ми беше во тоа време, Дражан Петрович ми беше идол.
некако беше нај... Тој период беше, мислам, како некоја си одскошна даска за кошарката, барем, мислам дека во овој, во тој период во Кавадарци, во Македонија, и мислам дека не сгрешив и дека најдобро се покажав, се покажав во тој спорт, не дека не би бил добар и во другите спорти. Горан, кошаркарското игралиште се уште го забележуваме во и во каква состојба, може би и од моје време стоја вака, и од твое. Гледаме еве фудбалскиот терен, јавно-приватно партнерство, сега травичка, ова, она, ова го немаше во наше време. Тениското стои. Овде ке имаш едно малецко игралиште, за оние, како се викат, петлиња, метлиња. Имаше стони тенис, со нога, со парк, рака. Сега гледаме паркинг плац, нели, позади црквата. Колку сега, во ова време, бидејќи, пак ќе речам, ти си тука 10 минути од терениме, колку се користат овие терени за рекреација? Колку младите предца ги користат овие терени? Па, на жало, сега многу малку се користат. Не знам, не знам што е проблемот. Валја, проблемот е многу подлабок и по... тоа треба да анализира пред се овој што го водат спортот во училиштата, бидејќи се помалку деца имаме на терените, а се повеќе на други места, пред седните дома, пред компјутери. Е, тоа ми го зеде да зборот. И другите... Не е дека не знаат. Некако ги знаат не комплет сите состави на НБА, кошаркари, ово, оно, меѓу тоа да дојде во сала, не го натерош. Па реш како се, нали, се преме фудбалот, моментално Европското првенство фудбал, се сите сте на фудбал, сте се на фудбалски терен, нов фудбалски терен се направи. Тоа се тие периоди кој кога сака да го искористи тоа, но мислам дека за спорт треба, нема време, нема место, нема термин. Тоа, тој што сака да спортува нонстоп, и по дошки, и по сонце, и по на сите услови, но како што кажи ти, еве гледате дека теранот е во едно лошо, многу лошо. Таблите не се сменети, но се надам ќе се смени брзо време. Се смени, како ова ми дава надеж, бидејќи ова е направено, не личи сега до ова да имаме лош кошаркарски терен, и мислам дека младите деца пред се ќе испаднат да спортуваат повеќе отколку да. Ова те прашувам и тебе пред се и како родител. Колку спортуваат твоите дечки? Па добро, моите деца се научени да спортуваат од мали и се нонстоп или во салите, или во спортските терени. Секако јас понекош им забранувам малку, бидејќи тоа е премногу, да, повеќе синко види учи школа, спортот да го тераме, но да не биде приоритет само спортот, а да се запостават другите работи. Мојата е спортска фамилија, сакале нечеле, гледат спорт од 24 часа. Па сега да кажам, или ќе биде спортисти како тато, или свирачи како другата остала родина. Музикални се, ама не ги влече музиката. По кошарката се или? Па по кошарката, да. Не, знам дека навиват за Барселона, се викам да не ги завлече футбол случајно. Не навиваме за Барселона, тоа ни е како еден вид на болест, тоа ни е како малку повише од навивање, тоа е. Добро, јас како навивач на Реал Мадрид, е да се подсетам како беше тука да се седниш на овие трибини. Диме Стаменов се крие зад камерата, ако не го знаеш човекот, кој што работи во моментов. Колку клуба смени и колку трофеи имаш дома? Што шампионски, што куп? Вака, сменив, јас во мојата кариера играв за Тиквеш, постоа беше Орка, тоа се клуби од Кавадарци. 7 години бе во Работнички, една во Вардар, една година во Лирија и после во Фени Индустри. Колку години кариера е тоа? Па тоа е преку 20 години. Се точно ги време, од 21 година. 21 година. Може си ги знаеш, ти избројани ти се. 21 година професионален кошаркар. Од младинските лиги не ги рачуваме. Тоа рачуваме од 15 години, па
со првиот тим кој почнав да се соплечувам. Трофеи, трофеи, 9 шампионски титули, 7 купа, еден супер куп, не, 2 супер купа, една балканска лига. Можам да кажам дека сум еден од најтрофејните играчи сега со овие новите, со новите, како се вика, титули што ги освајат и Емзат и некои играчи. Едно време се броеше јас, Симич, Маријан Джуров. Бидејќи јас со Маријан Джуров горе-долу кариерите, сем тие почетокот, бевме сео време заедно и мислам дека ако не ме, а прилично сум сигурен дека сум еден од најтрофејните играчи во Македонија. А додека играш за Работнички, не ли стигна нека понуда од МЗТ? Тоа е верата. Во тоа време, кога игра за Работнички, во тоа време не се размислуваше за МЗТ. Никогаш. Понуда од МЗТ никогаш не добив. По душа никогаш не имав ни желба да играм за МЗТ. Тоа е единствениот клуб каде што тоа е моето мислење дека никогаш не би бил таму. Бидејќи јас 7 години играв во Работнички, та Работнички имавме една таква атмосфера, клубот на играчите City Park Boys, целата организација во тоа време Работнички беше најдобар клуб во Македонија. Ми се врежа една таква љубов, една таква хемија да не знам како да кажам, да не размислува за друг клуб. Да ги смениш боите. Па во тоа време да сега работите се менуваат, исто како спомнав за фудбал. Порава беше да не помислиш играч од Реал да оди во Барселона, се случувале ситуација. Але Фиго си заминува Барсо, Реал. Сега виче тоа е као нормална работа. Мене ми чини сите титули на Фени се поврзани со твоето име и презиме. Да. Мислам, беше учесник по сите. Фени има 6 титули, 3 шампионски титули, 2 купа и 1 Балканска лига. Тоа е третиот најтрофеен клуб во Македонија после Работнички и МЗТ. Јас во тоа време кога тргнав од после Работнички и после повредата на коленото и операцијата, одигав една сезона во Вардар, каде што сакав полека да се вратам малку од после повредата. Дојде понудата од Фени. Јас во тоа време имав понуди од неколку клубови во пред се во Турција. Терам така се погоди, отидов на потпишан договор во Турција, отидов, не ги минав лекарските прегледи, бидејќи повредата што имав, ми се деси тамо еден пех, се повредив на тренинг, технички издржливост и се вратив назад. Мислам дека тоа било, да речеме, за моје добро и доброто на спорту Кавадарци, бидејќи во тоа време многу беше тешко да убедиш играч без разлика што јас сум од Кавадарци да дојде од Скопје, од Работнички, од МЗТ да дојде во Кавадарци, клуб кој што до тогаш се бореше за обстанок, хај да направиме нешто повеќе, така да јас одлучив да се вратам овде да направиме нешто големо за кавадаречкиот спорт и мислам дека не погрешив и направивме еден шампионски тим, сето натаму го знаеме. Колку ти имаше влијане на доаѓањето, да речеме, на баш тие кошаркари што сега ги спомна, од Работнички, од МЗТ, Ѓуров, Тојановски? Па, добро, секогаш као по-старите играчи што се во македонската кошарка имат големо влијање врз другите играчи, пред се ако и сега тоа така, доколку ти имаш два тројци играчи кои што се или презиме од македонската кошарка, многу лесно можеш да преговараш и да убедиш и други граѓани во твојот клуб. Најголем удел имаше компанијата Фен Индустрија во тоа време и самиот проект на клубот дека сака да оди на многу повисоко ниво, имав и јас удел нормално, но пред се најмногу имаше компанијата Фен Индустрија и тој проект за целокупната кошарка во Кавадарци. Јас ке кажам со уличен жаргон, во тоа време ел команданте Амир Абед и ел капитено Горан Шуш или Горан Ченов. Па да, Амир беше председател во тоа време на Крошаркашка клуб, он има многу голема заслуга за Фен Индустрија во тоа време, секако и најголема заслуга има тренерот Ино Райковиќ. Ние идевме заедно во Работнички, многу време се знаеме,
Пак ќе кажам, тоа беше една целокупна организација така поставена и на таа организација само дополнувавме што треба повеќе, што треба повеќе, клубот расте, расте, расте и мислам дека добро презентиравме македонската кошарка во таа Балканска лига и каде што станавме шампиони во 2011 година. Не можевме да играме во еврокуповите бидејќи системот на во кошарката е малку поразличен од фудбал. Не секој шампион може да игра ни квалификации, ни евролига, ни еврокуп. Веќе треба да имаш некој рейтинг за рейтинг поени за да се преварваш во европските купови. Но пак ќе кажам, беше за мене беше голема штета што клубот не испадна во некое поголемо европско натпреварување. Горан, кога сме кај играчката кариера, ја само еден момент од овие новите, по-новите, така да ги наречам моменти, ќе го спомнам, дека популярната пируета, кога Горан Самарджија буквално во последните секунди, баш со таа пируета постигна тројче, донесе титула во Кавадарци. Ајде ги вратиме, тоа беше финале... 2008. Финале на куп... Струмица, да. Добар ден. Добар ден. Па тоа е таа прва историска титула за кавдаречката кошарка, машка кошарка. Пируетата, па не знам, таа цела утакмица некако беше од старт почна една позитивна нервоза, па се стигнавме до финале, па ајде, знаеш, може да се освоја, мислам, тоа за мене беше не... Плюс домашен терен. Плюс домашен терен, некој притисок се направи, ни цел утакмица губевме. Не изгубивме надеж ни во еден момент, дојде тој последен шут, па... Беше ли договор ти да штираш? Па беше договор, имаше Латович две слободни, беше договор доколку промаши едно слободно тајм-аут нема, да одиме да држиме топката до крај, да одиме на еден шут. Не беше некој посебен договор дека јас штирам, но јас преземам со одговорност. На таа легендарна снимка сега дојде Мики Прекович до мене да бара топката. Е, така требало да биде. Јас му реков, не, бегај, дојде да шутнам еден тежок шут. Сега да ми речеш уште 500 пати кошот него погодувам така, ама... Така требало да биде. Некој вика среќа. Среќа е да дојдеш у сала, да тренираш, да заиграш за прв тим. Добре, па, да среќа, се погодиш, знаење... да дојде такмица. Среќа ти се заслужува, ја мислам. Добро, имаше среќа што не те залепи, ајде речем. Таа конотација. Па добро, нем... Бидејќи тако беше шутот, не. Многу тешко можеш да ме залепат во таа ситуација, но како некој вика беа чекори, беа не. До ден денеска ја мислам дека не беа чекори. Вар технологија не беше? Да, но мислам дека за наша среќа тој шут промени многу во фен индустри во тој момент. Тој шут промени многу во нашите кошаркарски кариери, на тие играчи што беа, на тренерот Емил Рајковиќ и на сета таа концепција тргна во еден друг правец. Знаете како кога на една такмица и да имаш добар тим и да водиш и да доеш до крајот, кога ќе изгубиш, многу работи може да добијат неочекуван тек. Се зависи од спонзорот, може да се разочара, да рече фала, многу пријатно. Не беше случајот така, ние не јавме притисок ников дека мора да се освои, но да знаеќи ги нашите македонски услови тука дека кај нас спортот е преживување, дека од утакмица до утакмица не знаеш на што си, како си, не е како во Европа и како во светот. Затоа може и спортот е на овие балкански простори малку поинтересен од другите. И сега морам да те прашам, стави крај на играчката кариера, се одлучи за тренерски води. Беше помошник и на Рајковиќ, и на Малинков. На Малинков, на Рајковиќ не. Не, добро. И ева сега прв тренер. Која, трета ли ќе биде ова? Да, сега. Трета. Ова трета цела сезона ќе биде, ако рачунејќи ги последните две. Па вака, јас нескриено амбиции имав уште да не кажам мала, ама виче на средни години кога бев во кошаркарска кариера, можам да кажам дека полека се подготвував за тоа, бидејќи тоа ме влечеше да бидам. Имаш играчи најдобри во светот, во Европа, во тимот, но не ги влече таа работа. Јас имав многу амбиции.
можам да кажам дека уште од тога запишував тренинзи од сите тренери што ми биле од Заре Марковски, од Печалов, од сите по Стеро Лендоновски, од Марин Докузовски, од сите по нешто, по малку тоа што мислам дека може да ни користи и да го имплементирам во тоа што ме чека. Може би да не сум бил тренер, но тоа ми беше желба уште од многу мал да еден ден да бидам тренер. Ако биде еден ден, ето да бидам спремен за тој предизвик, так? Па нормално, не се станува тренер, а и од утре ќе бидам тренер. Да, има и такви случаеви, но тоа не е добро. Ја морам онака како спортски новинар да дадам една забелешка, не мора да значи дека ако си добар фудбалер или кошаркар или ракометар дека ќе бидеш и добар тренер. Па да, секако. Во истиот тој спорт. Па еве самата историјата на добрите тренери, да речеме во еве да ги земе фудбал, ракомет, кошка, не биле секогаш најдобри. Има случаи, но не се тие секогаш најдобри тренери. Да, еве Ѓорѓевиќ, Јесикевичус биле најдобри играчи на стариот континент, играли NBA и сега се перфектни тренери, одлични, но има случаи како што е пример Торе Месина. Желко Обрадовиќ бил некој солиден прошачкар. Да не ги има мал случај. Најме Муриньо, пример, фудбал, дека бил одличен фудбалер. Не. Па да, почувајќи од класа тренери кои што без разлика за кошарката и некој, може би, стварно и Муриньо во своите почетоци беше навистина добар тренер, но ги тоа сега во задње време некако почнуваму, ако го избрекаат, почнуваму кој избрекаат. Тоа спортот за тоа е убав. Тренерите се тие, они... Ние наштоци го истераме, но секој од некогаш треба да се поклопат и коцките, зависи од екипата, зависи од мужа, зависи од цела организација. Тоа е малку по-комплексна работа за разлика од играчите. Кога си играч, мисли само на себе, а кога си тренер, треба да мислиш на сите. Е, ние си ја посетивме нашата гимназија со Горан. Горан, минатата сезона Евроникел, вице-шампион на Македонија. Можеш ли повеќе? Ама онака искрено сега. Па, да, секогаш може повеќе. Искрено, јас како тренер и како игр, секогаш барав и се стремав на тоа да биде повеќе и повеќе и повеќе. Секогаш може повеќе. Е, сега, пред почеток на сезоната, тргнавме со едни амбиции. Да одиме на клубот да го донесеме на едно повисоко ниво од претходната сезона. Значи да се влезе во плейоф? Па да, ама зависи, знаеш како, во спортот ти е, тргаш со една амбиција во тој момент, клубовите, ги гледаме ситуацијата во сите клубови во моментот како е. Во тој момент Евроникел имаше таква амбиција. Но како почна сезоната, ковид ситуација, услови специфични за тренинг, утакмици, па се игра, не се игра, требаше да се прави... Балони. Не се знаеше, балони, не балони, нова стратегија, можеше да се игра... У балон, кога се игра балон, ти требат многу повеќе играчи, не е истиот систем на проверување. И гледајќи ги останатите екипи, ние имавме во тоа во почетокот имавме победа со ЕМЗ-те во Скопје и се си беше окей, ама но како од минува сезоната многу тимови ги променија ростерите, зема нови играчи, подобри играчи и знае се виче одма се менја концепцијата кај сите тимови. Работнички тргна со едно, донесе играчи. ЕМЗ-те, виче он како најдобар тим, играчи премногу за овие македонски услови. Да, тие носеа, нели, и за АБА лига. Да, јас ги променив 20 играчи, Влахович и Казарновски, не дека не беа добри, но мислам дека за концепцијата на тимот и со доаѓањето на Рикич, дека не требаше некоја друга енергија и друг тип на играч. Тие играчи беа одлични за наши услови. Тоа се покажа како исправно. Е сега, пак ќе кажам, јас во многу наврти кажам дека овој наш резултат од оваа година, финалето на Евроникел, е рамно на титула. Гледајќи ги состојбите во македонската кошарка, гледајќи ги буџетите на другите тимови, но пак ќе кажам, не секогаш е буџетот мерило за успехот на еден тим, но тоа е поидовна... Но на некој начин по буџетот зависи сето тоа. Факт е да, дека сите кажаа дека во финалната серија со МЗ-та Евроникел беше рамноправен, меѓутоа
па на моменти и подобар, на моменти и подобар. На моменти и подобар, меѓутоа кратката клупа. Да, може да направи своето. Една поквалитетна, дека не јавме измени, една поквалитетна измена, поготово на бековските позиции, може не кошта тоа таа шампионска титула, но ние сме презадоволни. Знаете, во Македонија правилото е да тројца странци можеш да играш, двајца се 3+2. Тоа е малко специфично, доколку немаш 5-6 квалитетни домашни кошаркари, многу, не можеш да се надеваш многу на успех на подолгорочен план. Тие продолжи, ај се седне, тие продолжи на традиција да им дава шанса на помлади кошаркари. Еве, ајде, следејќи го Евроникал, забележав малиот Златев годинава, па ке речам, апсолутно си ја искористи шансата. Па да, Златев е едно прекрасно дете и мислам дека напредува како што треба. Со него не брзаме многу, ја не брзам многу, бидејќи треба многу да препасли. Не изгоре многу. Па не, добро, тоа јас многу не го поштувам да не изгоре. Некогаш треба да го ставиш да изгоре, па да видиме дали горе или не горе. Тоа е стара изрека да не изгоре, па ево го детето изгоре, не, или те бива или не те бива. Тоша Златев е едно прекрасно дете, сега моментално е на припреми со репрезентацијата на Македонија до 20 години. Ова година ќе има многу по забележителна улога, но пред се зависи најмногу од него. Пак ќе кажам, едно прекрасно дете кое што дава максимум на секој тренинг и мислам дека ова година тој треба да очекува многу повеќе и исто и ние и јас очекувам многу повеќе од него. Па ја мислам дека веќе време после тебе и Ристе Стефанов одамна Кавадарци си немало квалитетен кошаркар. Па добро, да, квалитетни кошаркари има, но екстра квалитетен кошаркар на тоа ниво немало. Тоша Златев е на тој пат и ќе гледаме да извадиме уште некој друго дете. Мора да спомнам дека има многу таленти кои што во оваа година не дојди нивниот израз, бидејќи со ковид ситуацијата лигите беа прекинати, па продолжени. Морам да напомнам дека има едно одлично дете, Александар Чадамов, кој што верувате дека ќе биде одличен кошаркар. Ај, да не го фалиме, да, он е плеймейкер, бек е. Тој тренираше до сега во Спортисимо, сега премина во нашиот клуб, едно младо дете, верувате ќе биде одличен. Ти се направили кејф на душата кога направивте метла со работничкој полуфинал? Па, како не? Мислам да се го победи својот тим, што се вика. Како не, никога што... Ти јавно кажа дека... Ја никогаш не кријам дека работнички, мене ми е омилен клуб. Тоа мора да се зна. Но, сепак, јас сум од Кавадарци, јас сум еден локал патриот и пред се професионалец. Ја може утре и да не бидам овде и да водиш и друг клуб, секогаш професионализмот преовладува над сите емоции, над сите желби, над сите ситуации. Првен игравме со Гостивар, тим кој што два пати не победи во првенството, можам да кажам, многу лесно не победи. И они беа убедени дека ќе не елиминираат. Ние имавме друга слика, бидејќи тоа не беше реалната слика на тие две утакмици. Тоа се види и за купот, се види и во четвртфиналето. Исто Работнички два пати но тесно не победи на утакмиците. Работнички, ќе кажам, се појача многу, имаше еден озбилен тим за наши македонски услови, со озбилни играчи, Бундович, Мулалич, играчи што играле во Олимпија, во Цибона. Тоа не е мала работа, сепак ние сте Македонија. Пак ќе кажам, беше многу тешко пред се да направиш брейк на гостински терен. Тој не е тој истиот терен. Едно е да играш во градски парк, друго е да играш во Кале, без публика, но ние тоа го искористиме максимално. Моите играчи се бореа до последен здив, веруваа во себе. Иако не вика дека пред почеток сезоната сум собрал старци, дека тие играчи се веќе истрошени, се покаже дека тоа не е така, дека пак ќе кажам дека или си добар играч, или си помалку добар. Тие играчи за мене се најдобри, за Евроникел, за Кавадарци направивме според мене еден одличен резултат. Меѓутоа, Пече, кажам, сега ќе се навратам на оние имиња што ти ги спомна, да, ги собрал оние ветераните, искусните, нема да речам старци, значи искусните, меѓутоа потезите кои што ги направи со Роберт Рикич и со Джексон Дубински, беа буквално оние шахмат позиции. Квалитетни кошаркари, тоа, ајде,
Pa da, za Robert Rikić može da se kaže igrač što igrao ABA Liga, ozbiljni klub, budućnost, Vojgokea, no posljednje 2-3 godine imaše zastoj u karijerata, ne znam od koji pričini, ne je bitno. Jackson Dubinski je relativno mlad košarkar, koji što bez nekoj golemu iskustva u Evropa, го земав од какање од Босна, тоа беше последниот тим во Босна. И таму имавме, као зема, бевме тогаш со репресијата и као зема играч од последниот тим во Босна, нема карактер за победник, обично никој не сака да земе играч од последните тимови, бидејќи тие тимови нон-стоп губат. Као немаш победнички менталитет. Но јас видов нешто друго во Джексон Дубински, дека дечкото има потенцијал, што тоа и го покажа. И мислам дека не сгрешивме како они помогна за нашиот клуб да одиме во тоа финале, така и ние помогнавме за нивните кариери да одат сега во некој друг тек. Имат сериозни понуди од сериозни клубови. 2020-2021 веќе е зад нас. Кога почнуваме да размислуваме за новата сезона? Па добро, нонстоп размислуваме за новата сезона. Мислам, онака посериозно, тоа е најнормално. Ти веќе претпоставувам гледаш. Веќе сериозно размислуваме, веќе сериозно се преговара со некои играчи, тоа нема да го откриеме сега. Нормално сите кошаркари. Чекај малце, да ви кажам, овие тренерите многу ме нервира кога ќе ми речат не откриваме сега, дај после кога ќе биде готов. Уредо е, разбираме, знаеме како е, но да се јави некој што повеќе пари, па да ми го украде. Добро, го има и тоа, но се политиката на нашиот клуб е да се објаве, го знаеш тоа и ти, да се објаве кога ќе го направиме целиот ростер, да не биде еден по еден, као синглови у музеја. Не, политиката е да го објавиме кога ќе стави подписот, а до тогаш ништо, нормално. Сите домашните кошаркари што се... Пред се играчите што го понесува најголемиот терен, Јане Петровски, капитено, Дарко Соколов, Караколев се играчи што Караколев има договор од прошлата сезона, се тука и ќе останат тука, а се прездоволни од клубот, прездоволни од градот. Дарко Соколов на два пати беше, како што знаеш да кажеш ти, мој број. Да, шестката. Да, ќе гледаме да земеме квалитетни играчи. Не знаеме уште, чекаме известување дали ќе играме тоа АБА 2. Го заслуживме тоа место во АБА 2. Но чекаме... Има расположение во клубот, значи? Па да, како не. Расположението е на највисоко ниво клубот. Пред затоа од Ваншфилкуск сака да играме исто и јас. Сите сакаме, но на моментот чекаме тие административни работи да поминат. Малку се одолговлекувано, не знам, мислам дека тоа во најбрз можен рок треба да се случи, да ни дадат официјално да ни дадат дека ние сме членови на АБА 2. Само сакам да се надоврзам на тебе. Нормално е мора да почекаш да видиш дали ќе играш АБА 2 лига, бидејќи тогаш дури ќе знаеш каков ростер треба да направиш. Едно е да направиш за домашно првенство, меѓутоа за АБА. Па секако, да. Треба нешто плюс. Да, за АБА треба плюс. Знаеме дека таму квалитетот на играчите е на повиско ниво, но сепак нема да има некои големи промени. Нема да има големи промени, но едно е кога преговара со играчите дека тие играчи знаат дека ти играш во АБА 2, друго е кога играш само домашно првенство. Пред се тука мислам на странските кошаркари. Многу полесно е да убедиш играч да дојде кога се натпреваруваш во АБА 2. АБА 2 е многу силна лига и многу призната пред се овие американци што се многу сакат да играат, бидејќи тоа му е одскочна даска за Европа. Значи преговорите со македонските кошаркари се во тек. Да. Меѓутоа да не испадна и оваа година дека ќе немаме оној на квалитетна резервна клупа, ќе има ли нешто плюс од македонските кошаркари? Па гледаме тоа сега да биде клупата подолго од прошлата сезона, а пак ќе кажам тука ќе гледаме да ги убациме и нашите деца пред се Тоше Златев, бидејќи Чадамов е мал, но ќе биде четирнира тој со првиот тим, но он е 15 години. Али ќе биде добар. Горан, кога ги спомнавме се овие младе, постои ли уште расположение или некоја идеја Евроникал да направи второлигашка екипа, односно да направи екипа каде што би играли овие младеве деца, наши кавадарачки, да се печат, да се калат? Да.
Добро, тоа е прашање за председателот, но еве можам слободно да кажам дека тоа е тренерска гледна точка. Да, тоа е една одлична, одлична идеја. Ние сакавме и прошлата сезона да го направиме тоа, но во кога ги одложија младинските лиги, побаравме да ни дозволат да играме втора лига, но не беше и административно возможно. На добар пат сме да оформиме тој долго посакуван 15 години се зборува за втор тим, за втор тим, за втор тим. Па нели беше за тоа зборов сега, пак не се знае, нели? Да, да, дали не се знае, мислам дека игра. Да, а више М20, тоа според мене М20 тоа не е, тоа е уже сениор, тоа е сениорска кошарка, тоа више или си тука или си негде на студии. Така да мислам дека ова година конечно тоа ќе го реализираме, да направиме еден втор тим, каде што тоа ќе биде еден тим каде што играчите ќе имаат слобода, тоа што не го добиваат во првиот тим од многу причини, дали од резултатски, дали од немање квалитет во моментот, да го добија тоа во вториот тим, па да видиме кој играч може да конкурира за првиот тим. Ги кажа овие домашните, има ли некои индиции за овие странските кошаркари? Па пример, има, сега спомна има, нешто, има. Ги Барат и Рикич и Дубински, меѓу тоа... Па добро, гледа, реално Рикич е играч за многу повиско ниво од македонската кошарка. Он ќе гледа тоа да пред некој ден разговарав со него, он ќе гледа тоа MVP признание што го доби овде во македонската лига сега да може да речеме да го наплати. Он не е стар, не е ни млад, но ќе гледа да мислам дека има веќе сериозни понуди од Турција. Дубински исто имаше понуда од нашиот клуб, но се мисли во моментот што да биде, како да биде. Може би чека да биде дали ќе играме АБА 2? Па добро, знаеш како, он чека, може па и ние чекаме, знаеш. Никогаш не се знае ако играш АБА 2, па може не ти треба тако профил на играч. И тука за тоа е спортот интересен, или правиш одлука во моментот, или специфично е. Остануваате ти и Манев? Да. Во стручен штаб? Да, остануваме јас и Манев. Ќе гледаме да ставиме, да земеме уште зависно. Доколку играме, пак ќе кажам, АБА 2, потребно е повеќе луѓе вклучени во организацијата, но тоа е прашање пред се на менеджментот на клубот и мислам дека ќе биде се во најдобар ред. Тука и Дарко Цеков во младите категории што работи со М16, но доколку пријавиме, како што кажаме сега, на добар пат сме екипа, втора екипа на Евроникел, мислам дека ќе треба повеќе тренери. Марин Джуров? Па зашто да не? Ова да го прашам, бидејќи ги знаат сите врските меѓу тебе и Марин Джуров, кариерите ви се тука некаде, да, тека-тек, егал. Цело време направиме обед за Евроникел, меѓу тоа не те прашам најважното прашање. Горан Самарджиев, Чема Шуш останува тренер на Евроникел? Да. Горан Чема Шуш Самарджиев останува тренер. Имав неколку понуди како од странство, така и од македонски клубови, но пак ќе кажам, јас во овој момент размислам само за Евроникел и за клубот да го донесеме на уште повиско ниво. На една многу голема желба ми е клубот да конечно настапи во европски купови, макар тоа и да е АБА 2 лигата, бидејќи порано тоа се плаќа со вајлдкарта, со знаете како да тие работи, но сега конечно кошаркарски заслуживме да бидеме таму каде што треба да бидеме. Јас се надам АБА 2 лигата ќе стане реалност многу брзо, па наскоро ќе излеземе со муабет за АБА 2 лига, што ќе правиме, како ќе правиме, бидејќи тогаш и ростерот ќе бара малце поинако да изгледа отколку сега што бркаме, нели, за националното првенство. А да не доби понуда од работнички? Па добро, добив, еве, нема да крием, добив понуда од работнички, но пак ќе кажам, јас сум локал патриот и посветен на во моментот на кавдаречката кошар. Музыка